Денеска е четврток, 22 јуни, 173-тиот ден во годината. До крајот на годината остануваат уште 192 дена. Сонцето во Скопје изгреа во 4 часот и 58 минути, а ќе зајде во 20 часот и 12 минути. Денов трае 15 часа и 14 минути. Месечината, која е во фаза на последна четвртина, ќе изгрее во 3 часот и 38 минути, а ќе зајде во 18 часот и 14 минути.